Понеделник, добро вечер, почитувани гледачи, ново издание 24 анализа. Политиката, конкретно денешните случувања, но и предстојните настани на 4 февруари, ќе бидат во фокусот на оваа вечерашна емисија. Одам со најавата на моите соговорници. Професорот Никола Дујовски, добро вечер. Добро вечер. Одамна се немаме видено во ова студио. Ви благодарам за прифатената покана. Имер Салмани, поранешен политичар, аналитичар, и со вас се немаме видено одамна. Добро вечер. Добро вечер, добро вечер. И Васко Наумовски, поранешен владин функционер, дипломат. Ви благодарам за прифатената понуда. Со вас почесто се гледаме, но сега тоа е актуелно, дипломатијата. Добро вечер. Добро вечер. Вчера се обидов да направам еден концепт на емисијата и некако веќе од попладне во денеска работите се променија. Имаме нови ситуации денеска. Имавме средба на министрите за внатрешни работи на Бугарија и на Македонија. Добив некое чувство дека сепак она тензија која што беше во својот пик овие денови, како да има некој обид да се смири и да се заузда. Министрите и на Бугарија и на Македонија имаат една заедничка констатација денеска и ќе речат дека сакаме да упатиме јасна порака дека нема да биде дозволен никаков инцидент на 4 февруари, чествување на роденденот на Гоце Делчев. Дали грешам во проценката дека сепак на двете страни не им одговара да има некој неприфатлив пресврт на 4 февруари, некои инциденти кои што ете би ги влошили и натаму односите? Дујовски, со вас, еве вие безбедност, тоа ви е доменот. Благодарам. Не очекувам никакви проблеми на 4 февруари. Впорочем и во минатото немало некои посериозни инциденти по повод овие празници и чествувања. Сега е особено време кога сите сме малку повеќе чувствителни и треба да бидеме особено внимателни. Навистина е за поздравување тоа што политиката во овие неколку денови изминати го направи. Прво се слушнаа двајцата премиери, а потоа двајцата министри, денес остварија средба, јас би рекол многу продуктивна средба, на која што едноставно се договорија безбедносните информации да ги споделат и на и предходно, но и на денот на настанот, за цело време да бидат во меѓусебен контакт и да осигуреме дека и нашите и државјаните на Бугарија кои што евентуално би дошле на 4 февруари ќе поминат овде безбедно, без да има било какви провокации, затоа што тоа доликува на две европски држави кои што се соседи и кои што ќе споделуваат уште поголема заедничка иднина. Значи, сметам дека се направи доволно досега во оваа подготвителна фаза за обезбедување на самиот ден на чествувањето на раѓањето на Гоце Делчев, да полицијата, посебно нашата, биде на ниво на задачата и да не дозволи било какво ескалирање на состојбите. За тоа постојат многу безбедносни протоколи кои што се надевам дека во целост ќе бидат испочитувани. Веројатно исто толку важно е колку што и безбедносниот пристап и процека е и политичката клима. Навистина во овие неколку денови пред изминативе бевме сведоци на непотребно влошување, на непотребни изјави, на чекори кои што може би од денешен аспект веќе можеме да потврдиме дека биле не докрај предвидени. Меѓутоа, добро е што состојбата пополека се враќа во нормала. Денеска се врати амбасадорот на Бугарија, значи таа, да речам, епизода, може би малку несреќна, на неговото заминување од Скопје, еве за среќа завршува во релативно краток временски период и сега треба да продолжиме да ја градиме меѓусебната довера. Да, ова е првична оценка, малку ќе сакам да се задржиме околу таа безбедност на тој контекст што може би не очекува на 4 февруари. Салмани Дујовски, вели очекува мирен ден на 4 февруари? Направи, се разбира, колегата еден увод, успеа да ги зафати сите теми кои што беа минатите неколку дена или недели, интерес во пикот на интересот на нашите граѓани, се разбира со право, затоа што после подпишувањето на договорот за пријателство со нашиот сосед, едноставно сите ние очекувавме дека, како што ние, нашата влада треба да се придржи кон тој договор, и од другата страна бугарската влада треба се придржи кон договорот, и ова година ние имаме година на скрининг, односно после отварање на преговорите за полноправно членство во Европската унија, ние едноставно немаме некоја обврска како влада, како држава во делот што требаше евентуално, а не беше реализирано визави тој договор. И отварањето, односно сега наеднаш овие чувствителни, емоционални прашања кои што се отварат околу минатото, кое што
се разбира од другата страна повеќе му одговора на еден грст политичари кои што имајќи го предвид фактот дека се скоро две години во Бугарија во некои избори едни после други немогуност за формирање на влада во тој контекст од наша перспектива, од моја перспектива, го гледам краткотрајниот интерес да одредени политичари од бугарска страна, не целата бугарска политика, а помалку, најмалку целиот бугарски народ, да евентуално профитират од некои емоционални прашања и да се создава тензија, односно меѓуетничка тензија помеѓу бугарскиот и македонскиот народ, помеѓу бугарската држава и македонската држава, во која што, за жал, успеа да направат нешто и затоа сите бевме вознемирени неколкуте денови минатите, меѓутоа да ни биде најасно на сите дека не е од стратешки интерес за нашата држава, пред се за нашата држава, да отвори нов фронт со нашиот сосед, со Република Бугарија, а од другата страна се разбира дека не е од интерес ниту на Република Бугарија да отвори тема непостоечка или фронт за негации, негирање со нашата држава. Секојаш имало и секојаш има поединци кои што ќе сакат да профитират или да се наметнат во политичкиот, да кажеме, надпревар. Меѓутоа, треба да ни биде најасно и треба да се подсетиме дека ние како две држави, како соседи сме членки на НАТО, дека ние споделуваме исти вредности за нашите идни стратешки цели. А тоа е, Бугарија е членка од претходно во Европската Унија, ние сме на тој пат, длабоко сме навлезени во тој пат и се разбира дека ние немаме суштински, стратешки, различни определби. Искористувањето или злоупотребата на поединци внатре тука во Македонија, во наша држава, злоупотребата на инциденти од типот во Охрид што се случија, секоја ќе се најде некој тоа да го злоупотреби. Меѓутоа, ценам дека нашата влада успеа мирно, максимално воздржано да не одговори на провокациите, затоа што, еве, денеска позиција кога се спушта топката, викаме дека добро што не се разгоре повеќе тој дел. Ајде, ке видиме позицијата и поставеността на владата во кон ова прашање, бидејќи различни се мислењата. Малку пулсот Салмани меѓу народот, се чувствува тој гнев и револт во однос на како велат граѓаните пасивноста на македонската влада, која беше под налет на сериозен атак, не само владата, се разбира, него се разбира. И сите ние. Меѓутоа, Анета, одговорноста на владата е да ја води политиката на оваа држава. Не смееме ние да паднеме на емотивни чувства, прашање и да одговараме како држава на дневна основа. Сепак, нашите чекори, нашите одлуки како влада, без разлика што сите повлекувањето на амбасадорот, на бугарскиот амбасадор од нашиот главен град, го почувствуваме како ладење абнормално на односите кои што се непропорционални на причината. Едноставно, немаше причина за повлекување на амбасадорот, според сите дипломатски протоколи и параметри. Меѓутоа, гледаме дека он денеска се врати, гледаме дека сме биле во право како влада за начинот и формата на реагирање и гледаме дека посејата денеска на министерот за внатрешни работи е во цел на, да кажеме, спречување да на националистите од другата страна направат соодветна провокација, па тука го добијат одговорот на дел од народот. Ајде, ќе видиме, ќе поразговараме за ова. Нумовски, дали може да се стекне веќе впечаток кога што го говориме дека малку страстите, тензијата се смирува и малку настапува ладна глава и од Софија и од Скопје? Денешниот ден може би е малку по релаксиран во таа смисла од изминатите неколку денови кои што ги имавме, почнувајќи од тој инцидент кој што се случи во Охрид. Сметам
дека потезите на бугарската влада може би се во една коинциденција со еден друг процес кој што помалку ние го игнорираме, а тоа е дека пред само неколку недели Бугарија беше одбиена од страна на Европската Унија да стане членка на Шенген зоната. И како да се во една корелација двата процеси, одбивањето на Бугарија заедно со Романија да стане дел од Шенген зоната и овој процес на ново кревање на тензиите, кое што Бугарија ќе се обиде да го наметне на мултилатерален план, односно да го крене повторно на повисоко ниво во Европската Унија. Зошто видите овие две работи во корелација? Затоа што кога минатиот пат Бугарија ги предизвика сите оние проблеми со блокадата на почетокот на преговорите за Македонија, бевме сведоци дека бугарските власти заедно со високи европски функционери преговараа за нови начини на поддршка на Бугарија и одмрзнување на определени средства од европските фондови и секако тука беше ветувањето дека Бугарија набрзо ќе стане членка на Шенген зоната. Откако Бугарија не стана членка на Шенген зоната, сега гледаме дека се обидува на некој начин повторно да предизвика проблеми во процесот на проширување на Европската Унија, кој што во суштина е процес заеднички за целата Европска Унија, не само за Бугарија. И од друга страна, да не го игнорираме и фактот дека тие се веќе влезени во предизборната кампања, оние радикални изјави кои што доаѓаат од страна на повеќе политичари ќе бидат продолжени во наредниот период. И ако има обиди за деескалација, сметам дека во реториката, како што ќе се наближува денот на изборите, дополнително ќе ескалира реториката кај некои од политичките актери таму. Тие ќе се надпреваруваат кој ќе биде порадикален кон прашањето со Македонија и на тој начин ќе се обидат да привлечат повеќе гласови, особено политичарите и партиите кои што минатите избори воопшто не успеаа да станат дел од парламентот, да не добијат ниту еден пратеник, како што ги гледаме и последните испитувања на јавното мислење, овие партии воопшто не ни фигурираат меѓу партиите кои што би влегле во новиот состав на бугарскиот парламент и оттаму ова прашање и натаму ќе биде злоупотребувано со исклучок на некои од оние така наречени умерени политички партии и политичари кои што ќе се обидат да ја спуштат топката и да ја представат она вистинска слика дека членството на Македонија во Европската Унија е и во корист на Република Бугарија. Дујевски, безбедносно денеска министрите не открија ништо, дури не беа дозволени за внатрешни работи на Бугарија на Македонија. На пресконференцијата таа не беше ни во формат на пресконференција и изјави без прашања. Веројатно безбедноста подразбира некои безбедносни протоколи што може да се каже и што не може да се каже во вакви околности кога еден ден го сметаме за ден од висок безбедносен ризик. Но моето прашање е како ќе се исполни ова што го велат гарантираме дека ќе имаме мирен ден. Зошто ве прашувам, што се случува? Ние барем за сега имаме најава дека Џамбаски сака да дојде на 4 февруари кај нас. Имаме најава дека со него може би ќе дојде една поголема група, ќе дојдат и други граѓани на Бугарија, нели, секој може да дојде и да премине граница. Од друга страна, имаме најава кај нас од политичка партија, односно незин, како се вика, институт, патриотски институт, не знам точно називот како е, дека ќе чуваат стража на гробот на Гоце Делчев, најава за блокади не само на улици и патишта, туку можности на гранични премини. Значи, имаме мобилизација ние и тука дома, имаме најава, нели, за влез на тие наши сограѓани преку границата. Како ќе се изменаджира се тоа, веројатно нема да биде толку улогата само на македонските власти. Се разбира, целта и на денешниот состанок не е тоа да се припадне на македонските власти. Не е невообичаено тоа што немало денес прашање од новинарите, впрочем тоа беше и предходно најавено. Тие и беа поканети на може би пресконференција на која што нема да има прашања, затоа што министрите разговараат на стратешко ниво и ги договараат најзначајните прашања. Од денес па натаму, се до завршувањето на овие настани, ќе соработуваат двете полиции на пониско ниво и тоа ќе биде во континуитет, го споменав впрочем и предходно. Немојте да се грижите, полицијата и овде и секаде во светот имала и многу посериозни настани и активности за обезбедување. Можеме да наброиме десетици такви само во изминатите неколку години. Радикални движења има секогаш и има сегде. Конкретно сега, мене не ме загрижува, меѓутоа мора да бидеме свесни дека овдека пред се еден политички настан. Ова не е чествување на Гоце Делчев и 123 години или колку или две од неговото раѓање,
Туку е повеќе низ политиката на призмата на политиката. Во право е професорот Нумовски вели таму се во една предизборна кампања веќе се влезени и тие додаваат непотребно масло на огнот за да ги возбудат луѓето кои што по правило не би излегле да гласаат за нив. Меѓутоа тука е прашањето на стабилноста на системот во кој што полицијата ќе се наметне како орган кој што ќе обезбеди доволно ред и доволно мир. Ќе биде соодветно обележено и обезбедено секое движење на гостите од страна, како и евентуалните движења на нашите граѓани. Нема да биде запирано ништо, затоа што тоа е спротивно на уставот, секој може слободно да се собира и така натаму. Меѓутоа никому нема да му биде дозволено да прави насилство. Насилство на јавниот простор, по улиците, да се нанесува штета на јавниот имот, да се нанесува штета на приватен имот и така натаму. По однос на самиот ден на случувањето, јас очекувам дека полицијата ќе има зајакнато присуство и на граничните премини, и вдолж до Скопје, и се разбира на многу витални објекти околу Скопје, се разбира и на во црквата Свети Спас, каде што очекувам да помине се во најдобар ред. Реков и на почетокот, имало многу ситуации во кои што полицијата успеала секогаш да ја контролира состојбата. Впрочем, кај нас не може да се извлече некоја неуспешна полициска акција, од која што можеме да носиме заклучоци дека ние немаме доволно капацитет да се справиме со 2 или со 5 или со 10 автобуси на странски граѓани кои што имаат било какви тенденции или намери кон нас. Постојат безбедносни протоколи. Полициските службеници се доволно подготвени. Некои од тие единици се и специализирани да работат на превентивно одржување на јавниот ред и мир и доколку се случи било каква потреба, тоа се искусни полициски службеници кои што ќе одговорат на висината на задачата. Многу е важно тоа што има политичка поддршка, тоа што министрите се сретна и што договорија дека заедничките активности ќе одат без никаков проблем. Впрочем, тоа е и целта на ваквите состаноци, да договорат дека професионалците во двете служби, впрочем не беше министерот за внатрешни сам, со него беше и директорот на нивната Државна агенција за национална сигурност, што е пандан на нашата АНБ, и тоа беше еден состанок во кој што се разговараше за токму безбедносни прашања, онаму каде што треба во време кога на вистина треба. Ова е патот по кој што се оди за подготовка на еден реален план за обезбедување кој што верувам дека ќе даде резултати. Согласувам веќе со Дујевски, 4. февруари веќе политички настанан и некоја церемонија, свечен ден во кој што чествуваме нели еден наш великан. Селман и Нумовски исто прашање. Целата приказна никако околу Џамбаски се врти и она што го зборувавме и го коментиравме, мислам минатата недела на Нумовски персона на Онграта, дали не, од оваа сега дистанца, не многу далечна, неколку дена само после настаните или една недела после предлогот на председателот Пендаровски, конкретно на Советот за безбедност, дали владата правилно одлучи што премолче и не донесе одлука Џамбаски да биде прогласен персона на Онграта. И еве сега фигуративно да замислиме, тој сака да дојде тука на 4. февруари. Ке остане ли само пасивен наблюдувач? Како еве тоа политички целото би изгледало, во контекст на 4. февруари би изгледало? Прво ќе видиме дали ќе дојде воопшто. Се сомневате? Па да, се сомневам дека може и да не дојде. Тоа е првиот момент. Вториот момент е, ние не треба да бидеме лошите дечки во овој случај, да замислете, забраниме на еден европратеник да влезе во нашата држава. Мислам дека во вакви околности не би нашата влада допринела да се спушти топката и да ние идеме по нашите зацртани стратешки цели, туку ќе влеземе во играта на Џамбаски. Не се мани, ама тук му ова вие што го говорите предизвиква револтка и граѓанството. Знаете зошто? Тој не е обичан европратеник. Тој е европратеник Джамбаски, кој дозволи да праќа индиректна закана за атентат на председател на држава. Да. Еве, само тоа ќе го кажам од целиот негов настап што го слушаме подолг период. Значи, никој не може и не дава поддршка на таква негова изјава. Во Европа никаде. Ако сакаме или ако сакавме него да го направиме звезда во наредните избори внатре во Република Бугарија, требаше да го прогласиме нон грата, требаше да му забраниме да влезе и он тогаш ќе добиеше може и 2, 3 или повеќе пати гласови него што он и неговата политичка партија би добиле редовно на тие избори. Затоа изнесувањето на размислувањето на председателот и ставањето како тема
во Советот за безбедност беше доволно да се алармира дека нашата држава размислува во таа насока. Ценам дека ќе беше премногу несмирувачки во делот на спуштање на топката да беше прогласен веднаш Джамбаски како персона нон грата. Ова што го направија двете влади, претходно двајцата премиери што разговара телефонски и денешнава посета на министерот за внатрешни работи со целата екипа и присуството на директорот за јавна безбедност, наш заменикот министер и така натаму, дава една порака дека Джамбаски ќе биде изолиран. Джамбаски и неговите приврзаници ќе бидат изолирани и во Република Бугарија и нема да добијат доволно шанса да тука во Република Македонија кај нас да добијат соодветен одговор со право од дел од граѓаните, без разлика на нивната политичка ориентација, дека изјавата негова и заканата негова или подсетувањето на историјата за атентатите на некој начин сите нас не потресе да такво нешто ние слушнеме од како став од европратеник, поготово од нашето соседство. Тоа е неприфатливо, меѓутоа ќе беше премногу да се донесеше формална одлука за прогласување негово како персона нон грата. Самиот аларм, самото вклучување на жолтиот трепкач, мислам дека беше доволна порака дека се разбира и дека тоа може да се случи. Но Салмани, вака велат експерти токму во ова студио. Македонија, ако беше, нели, зрела демократија и може би во некој не толку тензичен момент, Джамбаски е печен за кривична пријава. Секоја земја со тако вокабулар и однос и најава за атентат и така натаму, ги има сите основи, ние како земја, да сакаме кривично да го гониме. Еве, најлегалистички. Се разбира дека мислењата се различни. Територијални претензии, се разбира закани... дека неговите ставови и неговите изјави апсолутно не можат и не смеат да кореспондираат со официалната политика на Република Бугарија. Се разбира дека сето тоа што он го кажа е неприфатливо, меѓутоа, верувајте, познавајќи ги малку односите, и само да се вратиме малку наназад на тоа ние што све поминавме со нашите односи визави Република Грција. Ценам и граѓаните треба да бидат сигурни дека владата го направи најдобриот избор. Предлогот беше на место, размислувањето беше на место, меѓутоа тоа што не го прогласи персона нон грата, а само најави дека може да биде прогласен, ја доведе ситуацијата да не само помеѓу две држави, туку и малку на повисоко ниво. Пак викам, ние сме двете држави, сме членки на НАТО. Да и во врвот и во куполата НАТО се подразмислат што се случува и што може све еден екстремист, политичар да направи во Балканот, во ситуација кога ние само на 1500-2000 километри од тука имаме војна, имаме напад на Украина од страна на Русија, имаме војна во која што сите сме на некој начин вклучени економски или воено. Затоа ценам дека нашата држава го направи најдобриот потек, најави нон грата, меѓутоа не го стори тоа. Да, чекајќи го ова што се случи вчера, завчера во разговорот помеѓу 20-та премиери и посетата на бугарскиот премиер, односно министер за внатрешни работи тука. Добро. Завршувањето, односно еве за некој ден ќе дојде четврти и ќе помине. Поминувањето све во најдобар ред. Очекуваме така и се надеваме дека ќе биде, ќе не потврди дека сме биле во право затоа што да се прогласи европратеник, ние не знаевме кои све реакции од бугарската влада после понатаму ќе можеше и дали воопшто ќе можеше да се дојде до ситуација да бугарскиот министер за внатрешни работи не посети тука и на техничко ниво стратешки да се одлучи како ќе се спречат сите овие провокации и одговори се разбира на тие провокации.
Нумовски, дали према учувањето е ова некоја форма на тактизирање од вас, сегашна дистанца се покажува како мудар дел од таа дипломатија на владата? Како што ги сватив јас најавите од страна на Советот за безбедност, односно заклучоците што произлегува од таа седница, идејата беше за да се забрани влез на политичари и еден европратеник, доколку тие се обидат да влезат на територијата на Република Македонија. И имавме уште една изјава на министерот за надворешни мислечини, дадена во Софија, дека тие што мислат да предизвикуваат некаква нетрпеливост на територијата на Македонија, тоа доаѓање да им биде последно, ако не се лажам дека таква му беше изјавата. Што значи дека не можеме да преудицираме дали ќе дојде или не европратеникот, има еден друг политичар таму, но мојата проценка е дека доколку се обиде да влезе на територијата на Република Македонија, согласно сите закони кои што важат, не му може да му биде забранет влезот на нашата територија и јас претпоставувам дека согласно заклучоците тој потек ќе биде направен, односно него нема да му биде дозволен влез на нашата територија. И, за жал, постојат и такви политичари, тоа е дел од политичкиот фолклор, и во Бугарија постојат такви политичари и политички партии. Оно што го споменавте, најавите за некаков атентат и така натаму, далеко е европратеникот Джамбаски од деците на ВМРО во 20-те или 30-те години, ниту пак председателот Пендаровски е блиску до активностите кои што биле спроведувани од страна на Александар Караджорджевич во овој дел од Македонија во период меѓу двете светски војни, така што таа споредба сам со себе со деците на ВМРО од 20-те години, мислам дека е помалку и траги комична, но демократијата претпоставува слобода на говорот и политичарите се слободни да кажат и такви фрази. Дали тоа ќе придонесе за зголемување на неговиот рейтинг и рейтингот на неговата партија, ќе видиме веќе на предвремените парламентарни избори во Бугарија. Тоа е европратеник, неговиот мандат истекува наредната година. Тоа е еден од европратениците од партијата која што порано беше дел од владачката коалиција во Бугарија, заедно со партијата на поранешниот премиер Борисов. Секако дека и останатите бугарски политичари и политички партии може би сватија дека доколку се приклучат на овие активности кои што ги спроведува овој европратеник и неговата партија, тој е и ко-председател на партијата, може би не сакајќи ќе придонесат за зголемување на рейтингот на таа партија и затоа ги гледаме овие помирувачки тонови од страна на останатите политичари, дури и некои изјави како што имавме денеска, кои што се осврнуваат на фактите за инцидентот кој што се случи во Охрид, односно дека согласно тоа што беше кажано на еден од бугарските медиуми, а истото беше најавено неофицијално и како резултат од првичната истрага, дека личноста што е жртва во овој инцидент, да, воопшто не е бугарски државенин, туку бугарски државенин е еден од напаѓачите. Тоа е во светло на ситуацијата. Јас не согласувам со вас за слобода на говорот за европратеник, бидејќи легислативата познава нели говор на омраза, закани, ако за обичниот човек или луѓето што пишуваат по Facebook внимаваат што ќе напишат, тогаш тоа не е говор, не е слобода на говор. Да, јас се сврнав како слобода на говор во однос на споредбата со одредени историски личности, додека пак за она добро, пораката беше друга, нели, да. Она активност која што е во насока на предизвикување етничка, верска или национална омраза или нетрпеливост, секако може да се реагира и од нашето обвинителство, а секако тука треба да реагираат и европските институции. Ние имавме една реакција од страна на делегацијата на Европската комисија овде, имавме и реакција од Американската амбасада и секако дека овие изјави не се дел од оние заеднички европски. Да, и Европската комисија точно се огради исти од ден од Джамбаски, мислам дека имаше сообщение. Едноставно, Джамбаски заслужува да биде и кривично гонет, и прогласен за персона нон грата. Меѓутоа, ценам дека со тоа само ќе му направиме ние услуга него, нему. Може би и целта е токму таква, да се издигне од маргинален политичар кој што еве се најде пред некоја година да биде пратеник во Европскиот парламент, неговата политичка провиненција, значи сега таму нема некоја кој знае каква поддршка, меѓутоа на тој начин само сака да се издигне. Затоа он заслужува, се разбира,
и јавното мислење да вриеше тие денови. Сите на некој начин се поистоветувавме со размислувањето на председателот дека таков човек да влезе тука и да не понижува нас, дека не му е место, дека треба да биде прогласен. Меѓутоа, сепак треба да бидеме мудри во одредени моменти и во таа насока реков дека владата постапи мудро. Најави дека може да биде прогласен персона на град, може да биде приведен евентуално ако направи инцидент, меѓутоа ние треба да бидеме мудрите и треба да не му дозволиме он да не злоупотреби во целата конституација и да ги злоупотреби емоциите во двете страни, на двете страни од граница. Конкретно за него се кажа на 4 февруари ќе се знаеш како ќе се постапи на 4 февруари на границата. И не само за него, туку и за други. Министерот Спасовски многу внимателно најави дека тоа е денот кога ќе се одлучи, впрочем тој ќе ја донесе одлуката, дали некој тоа си се полициски и безбедносни структури, дали некој ќе влезе во Македонија или не. Секој полициски службеник на секој граничен премин има право да одбие влез. Некогаш заради неисполнување на некакви процедурални потреби, кога патуваме во Шенген, полицискиот службеник може да не врати исполнувајќи ги сите и патна исправа и осигурување и доволно пари и така натаму. Тој ден ќе се одлучи. Меѓутоа, на друга страна сакам да ја свртам сликата за Џамбаски. Мене ми се чини дека премногу простор му оставаме во нашите медиуми. Имајќи предвид дека телевизијата е доминантен медиум, се уште и 7 од 10 информации се пренесуваат преку телевизијата, на сите наши телевизии се зборуваше за Џамбаски. Најдобриот одговор за политиката на такви радикални структури во сите држави ја даваат граѓаните. На претходните избори тие освоија 3,6, веќе пред два изборни циклуси, 3,6 и не влегоја во парламентот. На наредните избори освоја 3,2% од гласовите, што значи дека тие во Бугарија немаат никаква проодност кај гласачите. Или е таа толку ниска што не заслужуваат внимание. Подготвувајќи се за оваа емисија, јас се обидов да видам колку пати Џамбаски гостувал на телевизиите во Бугарија од инцидентот во Охрид до денеска. Има само едно телефонско јавување и една снимена изјава која трае 40 на секунди, веројатно има некои свој по редакциите, успеал да ја протне. И тоа е се што бугарските медиуми, зборувам овде за телевизијата, не за порталите, го соопштиле за Џамбаски и за неговата екскурзија до Скопје. И тоа што тој планира да прави. Кај нас некако се преоптеретивме со Џамбаски. Тоа е политички маргиналец. Може би некои ќе речат дека тоа не е така. Костадинов има 22-23 пратеници. Точно, да. Во актуелниот состав. Ќе видиме како ќе биде во април. Но генерално, таквите радикални политики, кои што велат дека Бугарија е до Охридско езеро, од Црно море и така натаму, тоа се политики на минатото. Не се политики на иднината. Бугарските граѓани, јас сум уверен дека се тие многу повеќе насочени кон Европа, иако таму општеството е на половина поделено. Од руското влијание и од европското влијание. Изјавите на Радев, да, значи министерот за надворешни работи. Внатрешни потреби. Еве зборувам и за официјална се, Софија, за нашата значи политика. И затоа е мора да бидеме уште повеќе внимателни. Ние сме под хибридна војна. Во овој случај таа е најизразена од Бугарија и од бугарската политика. Не смееме да наседнуваме на ниту една провокација и не треба да до таа мера да бидеме загрижени дека некои наши граѓани би можеле да одговорат на истиот начин, па токму затоа постојат институциите. Да спречиме, да превенираме, да не дозволиме таквите, да речам, усијани глави да предизвикуваат проблеми. Затоа што сега е време кога ние треба ни седен многу помирен период да се обидеме да дојдеме до конечното решение да ги почнеме преговорите со Европската унија, а не да се занимаваме со Џамбаски, со Костадинов и со другите, бидејќи тоа е повеќе за нивна дневна политика. Добро, тука пак еве повторувам, го имаме Радев, министерот за надворешни работи, значи ние имаме официјални лица од официјална Софија. Значи, дел од актуелниот естаблишмент. Па затоа што ние сме под хибридна војна од Бугарија. И не подсетуваат постојано. Тоа ни повеќе на ветото, на кршење на права. Знаете како се прават хибридните закани? Измислувате проблем. Како што е проблемот во Охрид. Тоа е апсолутно проблем кој што не би бил проблем во една нормална држава. Потоа наоѓате извршители на вашите идеи. Потоа ги наоѓате медиумите, каде што, да речам, одлично беше пласиран, наседнавме сите ние, и бугарските, и македонските медиуми, на овој беззначаен настан, дека некое момче со бугарски сваќања или ставови, или не знам што, било нападнато во Охрид од македонци, кои што му го нарекувале со погребни зборови и му велеле како си можел да се опре. Не се виновни медиумите, да дали го прочитавте сообщението од обвинителството? Не се виновни медиумите, дозволете ми да завршам. Значи, во
Наредната фаза ги имате политичарите, кои треба или да ја смират состојбата, или ќе одат во извршување на тоа што се нивните правични цели. И затоа и овој инцидент. Па потоа излегува дека нови моменти се фрлаат, не бил бугарски државјани и така натаму. И да е бугарски државјани, тоа за нас не е важно, бидејќи тој има македонски пасош. И со дека не се откаже од македонскиот пасош на територијата на Македонија, за него важат нашите правила. Тој е наш државјанин, тој е македонски граѓанин. Сега на крај излезе дека е македонски државјанин со бугарски и да има и бугарски, и австриски, и белгиски, и каков и да е пасош на нашата територија со македонски пасош, додека не се откажал од македонското државјанство, не може ние да го третираме како бугарски државјанин. Тој за нас е и ќе биде државјанин на Македонија. И на крајот на сето ова ги имате политичарите, ќе се навратам пак на нив, кои што ја водат играта, да речам, во овие хибридни, немирни води. Ете, тоа ни се случи. Добро, не беа свесни дека праќаат воен авион, не знае од Софија за кого праќаат воен авион, што прават или воен или цивилен, не знам каков беше во Охрид, да го преземат за во Софија. А во тој дел не се води истрага, јас не знам, обвинителството баш... овде испитува некој друг случај, не е дали знаеле во Софија или не, тоа не е наш... игра. Па затоа велам, на дел од политичарите во Бугарија, за жали на врвните политичари, пред се на председателот Радев, кој со години наназад има многу конзервативни ставови по однос на македонското прашање, му одговара токму ваков расплет на настаните. И ние треба да одговориме на многу по различен начин. Само на тој начин можеме и да се спасиме, како што во оваа ситуација и да речам помина. Малку го искористи професор Дујевски во овој дел. За безбедностни прашања, реклами минута 2 и продолжуваме. Продолжуваме со емисијата, Нумовски со вас ке почнам. Една година влада предводена од премиерот Димитар Ковачевски денеска се одржа оној голем елегантен настан во еден од скопските хотели под наслов 2023 година на големи можности. Голем дел од говорот на Ковачевски беше посветен на евроинтеграциите, предстојните уставни измени, екипирање на мнозинството и некако доби впечаток и од него и од другите функционери дека практично сите што нема да бидат за уставни измени се против европските определби, европските вредности, уставните измени како да се биде или да не се биде во тој европски контекст. 2023-та најголема шанса до сега Македонија да ги почне преговорите, вели Ковачевски, и 2030-та веќе да станеме земја членка. Дали ова е навистина наша последна шанса оваа година да ја истуркаме со уставните измени? Секако со влог да ги стартуваме преговорите негде за членство. Да, доколку се прифати тој наратив што го споменавте вие, дека треба сега да направиме една нова поделба на тие што се за Европска Унија и тие што наводно се против Европска Унија, мислам дека на македонското општество му е доста од поделби и ќе биде погубно за нас и за граѓаните да се прифати дека треба уште еднаш повторно да најдеме нова основа според која што би се поделиле. Доколку влеземе во таа игра и се направи некаков обид за изолација на некои или пак сите опозициски партии, дека тие затоа што не се подготвени во овој момент под овие околности да пристапат кон прифаќање на уставните измени, тоа значи дека тие се антиевропски, тогаш автоматски значи дека и сите нивни гласачи, тоа се стотици илјади граѓани на Република Македонија, се антиевропски. Тоа не е точно, затоа што ние знаеме дека поддршката за Европската Унија кај граѓаните е прилично висока и дека многу гласачи и на опозицијските партии се за членство на Македонија во Европската Унија. Доколку се вратиме и малку историски, во изминатите 30-тина години, за време на кои мандати на политичките партии кои што во тој момент ја предвориле владата се направени повеќе чекори, ќе видиме дека токму на пример за владењето на мандатите и премиери на ВМРО-ДПМН беше подпишана спогодбата за стабилизација, асоциација, беше добиена визната либерализација, беше добиен првиот позитивен извештај и препорака за почеток на преговорите, беше воспоставен оној висок диалог на политичко ниво и така натаму и историски гледано, ВМРО-ДПМН е, например, како главна опозицијска партија, е проевропска партија. Таа е партија која што произлегува од едно историско движење, кое што е исто така движење кое што се залагало за соработка со Западна Европа и со Соединените Американски држави. И мислам дека е, најблаго речено, некоректно
цела една партија и сите незини гласачи да се оквалификуваат како антиевропски гласачи. Дотолку повеќе што членството на Македонија во Европската Унија стои во сите официјални документи и мислам дека задачата на владата не е да прави нови поделби, туку да се обиде да направи едно ново обединување, токму врз основа на потребата за европска интеграција. Во тој контекст, јас се надевам дека овој период, еве, една позитивна работа од изминатите неколку денови е што ми се чини дека како да постигнавме едно какво такво обединување кое што произлезе од овие бугарски напади, од определени бугарски политичари, и мислам дека треба да го искористиме овој моментум да продолжиме со создавање на внатрешни коалиции и обединување со цел да имаме поуспешна европска интеграција, односно политичките партии да се обидат да седнат на маса, да видат што е тоа што е можно да се направи, доколку има определени пречки, заеднички да ги надминат, и што е најважно од се, да се обидат сите тие препреки кои што евентуално постојат сега, да се надминат заеднички пред нашите европски партнери и пред европските институции. Имајќи го предвид искуството, морам да кажам дека не сум многу голем оптимист, но наше е овде да, меѓу другото, и да апелираме кон политичарите да се обидат да направат една нова коалиција, ново обединување, токму со цел поуспешни чекори напред кон европската интеграција. Имам подпрашање за позицијата на опозицијата, која што барем за сега стои го тврдо на тој став дека нема да подржи уставни измени. Мислам дека опозицијата го има тој став затоа што таа не беше вклучена во сите оние преговори за документите кои што предходеа на оваа потреба за уставни измени. Да, но тоа беше адут на почетокот, веќе не го користа тоа како адут дека отсутство на транспарентност или невклученост. Клучната теза е дека се распродаваат националните интереси и дека во вакви околности ние сме оценети и дека тие нема да подржат уставни измени. Потребата за уставни измени произлегува најпрво од билатералниот договор кој што беше подпишен со Бугарија и после од прифаќањето на така наречениот француски предлог кој што стана и европски предлог кој што за волја на вистината повеќе ги зема предвид бугарските позиции отколку што ги зема предвид нашите позиции. Не можеме да го наблюдуваме овој став сегашен како изолиран од претходните чекори кои што му претходеле и главната препрека за уставните измени не е само она формално вклучување на помалите заедници, бугарската, црногорската, хрватската и така натаму, туку се она што би следело после тие уставни измени, а во согласно со предлогот кој што беше прифатен минатото лето. Сомани, или сте или не сте за Европска Унија, време за чекање нема, еве изјавава, дословно сум ја запишала од заменик председателот на владата групи. Знаете, со внимание денеска се потрудивме сите да слушаме, да видиме што е оно што беше реферирано како 2022 година. Навистина, значи, беше година на предизвици. Знаеме дека прв пат после многу толку години имавме една инфлација, имавме енергетска криза. Меѓутоа, имавме предизвик голем, безбедносен, економски од после нападот на Украина од страна на Русија. Ние ги отворивме, почнавме преговорите за членство полноправно во Европската Унија, почна скринингот, се случи првата меѓувладина конференција. Меѓутоа, она што беше најавено и поготово вашето нотирање на изјавата или повикот на првиот вице-премиер за алијанса, за фронт за Европската Унија, и дојдено време кога треба да се пребројме, така беше пораката сфатена за сите тие што се за влез во Европската Унија и тие што не се за, се против Европската Унија, тоа секојаш ние можеме да го направиме и мислам дека генерално јавноста е двотретински настроена за Европската Унија. Ако ги гледате ставовите на сите политички партии, вклучувајќи ги поголемите опозициони партии, и тие се за Европска Унија. Значи, стратешката определба е недвосмислена. Значи, сите имат свој помал или
поголем допренес дадено за нашиот пат до сега, кој што не треба се подцени што е направен за нашето членство во Европската Унија. Повикот што беше даден, јас повеќе го сватив дека треба сега сите да се мобилизираме повеќе. При тоа, таа мобилизација, според мене, сфаќа да не подпаднеме на провокациите на поединени личности од бугарска страна. Таа мобилизација сфаќа барање на начин и форми како да се најде начин да се заштитат, се разбира, сите државни стратешки интереси на наша држава, вклучувањето се разбира на бугарите во уставот согласно билатералниот договор, согласно веќе и рамката која што ни наметнува такво едно отварање на уставот, формата, начинот како тоа, сето тоа да се направи. И мислам дека тој повик не беше повик да се елиминират или да се покажат како лошите луѓе кои што и сакат лоша на државата, туку како да се најде начин и форма да Европската коалиција стане доминантна, уште по-доминантна во нашата држава и да се најде начин и форма како таа наша стратешка определба да ја оствариме најкасно до 2030 година. Меѓутоа, она што исто така е интересно и што сите сме сведоци и се случува во овие денови е проширувањето на владината коалиција, која што веќе интензивно се преговара за влез на алијанса, односно алијанса за албанците. Да. И таа порака или тој став кој што од вице-премиерот беше кажано, се разбира дека тоа е владина политика, владен став, е и во насока на тоа што еве се создава простор и место за проширување на коалиционите партнери и бројот на претеници. Да, тоа пребројување еве почна Ковачевски денеска, вие велите пребројување еве и кај граѓанството и кај елитите, ама директно вели и до претениците Ковачевски и на политичарите денеска им вика пред нас е година која што ќе атестира зрелоста на сите политички лидери и на сите претеници во парламентот. Сакам да кажам, не е спорна идеолошката предоба во смисла на евроинтеграциите кај партиите од албанскиот блок. Спорна е позицијата на опозицијата во ситуацијава. Кога ќе дојде гласањето во парламентот, дона потребно мнозинство за уставни измени. Не е спорна никај повеќето пратеници македонски... Да кажам алијанса и без влезот во влада поддржува идеолошката ориентација дека ние сакаме да бидеме дел од како полноправна членка на Европската Унија. Идеолошки, имаме чувство, имаме информации дека нема разлики кај пратениците албанци и пратениците македонци. Може би со исклучок еден, двајца, тројца, кои што јавно се изјаснува дека се против НАТО, против Европската Унија и така натаму. Значи, идеолошки нема премногу големи разлики. Подршката на пратениците албанци е најавена, потврдена неколку пати и тука нема никакви дилеми. Дилемата, односно она што пред нас како општество се поставува е како владината коалиција, кој што го има и товарот да ги направи соодветните реформи, да го иницира, да иницира промената на уставот. Како ќе успее да ја убеди ВМРО ДПМН како политичка партија или најавата дека самостојно ќе бара да секој од својата индивидуална одговорност гласа утре во парламентот, која што јас лично се сомнам дека може туку така лесно да се случи, како ќе најде модалитет да во тој инклузивен пат, не со исклучувања, ако не сте со нас, сте против нас, туку како да заедничките вредности, заедничката ориентација нас не примори да седнеме, да најдеме конструктивен начин да ги направиме соодветните промени,
да се заштитиме себе си, меѓутоа и да го отвориме или да го пробиеме патот или евентуалните блокади кои што ќе се наметнат после скринин процесот. Привршуваме безбедносно, сакам во овој контекст на уставни измени да ве прашам, Дујовски, Османи министерот во едно саботно интервју кај колегите од Слободна Европа, мислам, изјави дека без уставни измени ќе бидеме под влијание на трети фактори, на кои му одговара приказната на континуирана овдека нарушена состојба. И на прашањето на колешката на кои фактори мислите, прецизира Османи и вели Руската Федерација. Веројатно го фативте моментот и поранешниот бугарски премиер Бојко Борисов, завчера на пред неговите сопартијци, која е и понатаму најголема партија во Бугарија, нели? Рече дека постои голема можност, доколку Македонија сега не ги отвори преговорите, да подпаднеме под целосно руско влијание. Што значи дека Османи не е единствениот политичар во овој регион, што смета дека Русите и Руската Федерација во овој момент немаат најјасни позиции во однос на Македонија, особено не за нашата интеграција во Европската Унија. Две работи се сосема јасни. Сега, после 2-3 години, буквално да речам, малтретирање на овој пат за отварање на преговорите откако го подпишавме Пресканскиот договор, а тоа е следново. Без уставни измени нема почеток на преговори. Со уставни измени нема механизам кој што ќе не сопре во преговорите, барем во отварањето на првиот кластер. Во Францускиот договор има механизам на заштита, кој што не бара никаква друга одлука по промената на уставот, ги отвараме поглавијата. И тоа е, може би, единствената придобивка што ние ја имаме. Гаранција која што веројатно во тоа време била максимумот што може да се извади. Без разлика дали оваа влада ќе успее да обезбеди парламентарно мнозинство за да се случат уставните измени и да се впишаат бугарите во уставот, или наредната влада, кога и да се случи, и која и да е таа влада, кој и да ја предводи, ќе мора на патот на европските интеграции прво да прифати дека бугарите ќе бидат внесени во нашиот устав. Тоа ќе биде дополнителен жежок костен за сите нас. Веќе го проголтавме името, промената на името. Сега следува веројатно ова, ако не е посложено, тогаш е барем исто толку тешко колку што е тешко и преспанскиот договор. И дополнително ќе предизвика многу последици. Но доколку останеме надвор од тоа, тогаш и јас ќе се придружам и на Борисов и на Османи и ќе речам да, постои сериозна опасност целата наша држава да биде сериозно поклопена од руското влијание. Нешто што ние ниту историски, ниту економски, ниту безбедносно, немаме искуство како ќе оди, што ќе се прави. Ние едноставно немаме соработка со Русија. Таа е нашиот 22 или 23 надворешно трговски партнер. Речи си, ништо не извезуваме кон нив, увезуваме може би единствено енергенси. Во областта на безбедност немаме никаква соработка. Во областта на науката може би некоја срамежлива. Во областта на економијата, рековме, нашиот прв партнер се земјите членки на Европската Унија и земјите од обкружувањето. И затоа ќе биде многу интересно да се види дали политичарите ќе проценат што е вистината и каде на вистина може да се движи државата. Дали по цена на рейтингот ќе се изгуби поддршката од Европската Унија. Ние сме се уште во фаза кога можеме да се подпреме на францускиот договор и да ги започнеме преговорите. На тој начин, не само руското, туку и сите други непринципиални влијанија би биле значително ослабнати. А тие ќе продолжат и понатаму, како што беше и неколку месеци пред членството во НАТО, еве и ден денес, иако велиме сме земја членка на НАТО, се уште сме многу ранливи по однос на прашањето на и внатрешната и надворешната безбедност. Веројатно веќе нема враќање назад од процесот кој го почнавме во однос на уставните измени. Чекорите ги правиме, веќе имаме билатерален скрининг. Некаде во ноември, мислам, Нумовски треба да го почнеме, нели, и официјалниот, до тогаш треба да се заврши овој процес на уставни измени. Една политичка проценка од сите тројца, спомена Салмани, се окрупнува, нели, владеачкиот блок. Мнозинството, владата, власта го зголемува парламентарното мнозинство. Но сепак останува настрана ВМРО ДПМН од оваа приказна, барем за сега, политичка проценка дали ќе се обезбедат тие потребни гласови математички, иако влезе алијанса, сега повторно ќе ги нема потребните гласови за уставни измени. Нумовски, со вас. Една политичка проценка дали ќе успееме да го истуркаме процесот, еве го взимаме сегашниот моментум на поларизација, домашна тензија, неизвестност, Бугарија, нели, имаме избори таму повторно и таа политика таму влијае овде на расположението и на влијанието. Една политичка проценка,
Како може оваа приказка да заврши, ако далечно ова се изгледа до ноември, но... Според мене, најидеалното сценарио би било кога ќе се отвори еден искрен, широк диалог, јавна расправа за тоа што всушност значат овие уставни измени и кои се сите можни придобивки од тој процес. И една дискусија и јавна расправа не само помеѓу политичките партии, туку и со експертската јавност и со сите оние представници кои што ќе бидат и носители на самите преговори. Ние сме сведоци дека минатата година имаше една привидна јавна расправа, кога во два дена се одржаа некакви дискусии во зградата на владата, која беа повикани одбрани експерти, кои што повеќе или повеќе или помалку го поддржаа тој предлог. Нам не недостига една искрена комуникација и една дискусија помеѓу лидерите на политичките партии. Сметам дека и председател Пендаровски може да се вклучи во тој процес, кога ќе ги формулираме заеднички нашите позиции во однос на ова прашање, да видиме кои се нашите суштински државни интереси и кои се можните сценарија да одиме напред. Доколку немаме комуникација, доколку немаме обединување, доколку нема заеднички позиции за нашите надворешно политички и државни приоритети, тогаш не можеме да очекуваме дека ќе направиме некој чекор напред, затоа што да не забравиме, не се само овие уставни измени, хипотетички и кога би ги започнали оние кластери и сите поглавја, нас ќе начекаат многу повеќе предизвици во текот на самите преговори, ќе бидат потребни многу повеќе законски измени на закони за кои што е потребно и двотретинско мнозинство и повторно ќе се исправиме пред предизвикот дали сме ние воопшто способни да постигнеме еден национален консензус кога се работи за националните прашања или не. Значи, се она што не очекува како предизвик треба да биде со споделена одговорност и помеѓу власта и опозицијата, нивна вклученост во раните фази на сите тие процеси и на крајот на денот заеднички да бидат заслужени за успехот кој што ќе следи. Фомани? Оптимистичко очекување е 2030 година да бидеме полноправна членка. До тогаш ќе се минуваат многу влади. Ќе имаме многу избори, ќе има и СДСМ, ќе има и ВМРО на власт, така што мислам дека е крајно време да се отвори диалогот. Кога веќе знаеме дека сите, дека мораме да го отвориме уставот, дека треба да го исполниме, треба да ги исполниме обврските што сме ги преземале со рамката. Време после проширување или да кажеме завршување на овој процес на проширување на владата, самата влада сериозно да седне со опозиционите партии, пред се тука мислам на ВМРО да помене, да ги отвори сите можности, сите предизвици и сите добри и лоши страни да ги стави на маса. Треба приодот да биде максимално коректен и чесен од двете страни, затоа што ова не е работа веќе на СДСМ ниту на ДУИ. Ова е веќе работа за иднината на наша држава. Ако ние не успееме да се совладаме себе си, да се убедиме дека треба да ги исполниме сите очекувања од нас визави нашето членство во Европската Унија, ќе се сочиме со тоа што ние најмалку го посекуваме, а тоа е бегството на младите. Ќе отидат младите луѓе од државата, како што трендот веќе започнат од многу пред многу години, меѓутоа трунка надеж даде нашето полноправно членство во НАТО, дека еве се движат работите напред. Трунка надеж даде почетокот на преговорите, дека еве преговараме, ќе се донесат реформите тука во нашата држава и за неколку години ќе бидеме полноправна членка на Европската Унија. Ова надеж не треба да се убие поготово кај младите. Затоа, ако не повеќе, ние знаеме дека сите политичари сакат наредните избори да го материализират тоа што го кажуваат и го прават во гласови. Меѓутоа, треба се размисли за иднината и поготово за младите. И тука ценам дека постои окрупнувањето на владата, владата, премиерот, владината коалиција треба да седне за ова стратешко очекување или стратешка задача со ВМРО ДПМНЕ пред се и да се отворат сите карти за да се направи, да се најде решение за исполнување нашите обврски. Да се подсетиме,
во неколку наврати и самото раководство на ВМРО ДПМН се има зјаснато дека не се против влегување на бугарите во Уставот. Тоа јасно подразбира дека ако не се против влегувањето, дека на ваков или таков начин сега, утре или задот треба да се отвори Уставот. Така што подобро е да се направи ден пред од кога истото да се направи многу досно, многу покасно, со некоја повисока цена према нас. Добро, Дујевски, завршувам со вас. Има уште неколку месеци премиерот на располагање да го направи токму тоа што ние тројцата го предлагаме вечерва, еден широк национален пристап во кој што сите парламентарни партии ќе седнат и ќе разговараат заеднички, да се обидат да најдат излез, дали ќе може да се обезбеди двотретинското мнозинство. Потоа треба да ги рачунаме роковите. Уставот предвидува соодветни рокови од првото отворање до второто отворање и така натаму. За сето ова предпоставам дека власта има неколку месеци само на располагање, затоа што уставните измени би требало да завршат пред завршувањето на скринингот, тоа би било идеално, нели, за сите нас, за да можеме веднаш да ги продолжиме преговорите по преговарачките поглавја. Доколку не се успее до нова година да се обезбеди двотретинското мнозинство, во наредната, која ќе биде и изборна година, е многу непопуларно да се решаваат вакви теми кои што се круцијални, кои што се значајни за целото општество. И не верувам дека ќе имаат капацитет во СДСМ и ДУИ да успеат во 2024-та како главна тема да го наметнат промената на Уставот. Затоа, доколку не се случи ова во наредните неколку месеци, има две опции кои што им стојат на располагање. Првата е да се обидат преку окрупнувањето на владата и убедувањето на само некои од пратениците кои што се потребни, како што беше и за преспанскиот договор до 80. И втората опција е враќањето на мандатот кај народот. Да речат, ние дотука, повеќе не бива, повелете на избори, па да видиме дали ќе одиме во Европа или не. Најдобро би било да не губиме повеќе време. Ние сме веќе 18 години земја кандидат. Мојата генерација, нашата генерација веќе не ги гледа, не ги перцепира европските интеграции како што тоа го правевме пред 15-тина години. Да. Денес по полека се чувствува заморот кај сите нас. И сега сме на еден чекор од тоа, на вистина вреди да се направи. А добро, и се мери тој евроскептицизам веќе, нели? На се посилени, се посилени, посилени, да. Завршувам овде со емисијата на сите тројца, Нумовски, Сломани, Дујевски, ви благодарам. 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 Тука е крајот на емисијата, почитувани, ги најавувам вечерните вести, од мене пријатно.